13-тото коло излезе несреќно за Брегалница и Китго, кои беа поразени од противниците Борец и Тиквеш. Штипјани во Велес се бореа лавовски, но сепак загубија од посилниот Борец со 3 спрема 2. Китго пак во Кавадарци беше поразен од Тиквеш со минимални 1 спрема 0. Доволни Кавадарчани да ги задржат трите бодови дома. Од останатите двојки, Детонит беше посилен од Вардар Неготино со 3 спрема 1. САСА дојде до првото реми против Плачковица за 0 спрема 0 и по еден заработен бод за двете екипи, а Партизан Обрешани загуби од Кожув со 0 спрема 1. На табелата прв е Борец со 34 бодови, втор е Тиквеш со 28, пред Кожув со 25. На четвртата и петтата позиција се Брегалница и Китго со поист број на бодови. Плачковица е шеста со 12, пред Детонит и Партизан со по 10. На последните две позиции се Вардар Неготино и Каменица САСА со по седум заработени бодови.